Сметам дека на ваков начин навистина е полесно да бидете членка на НАТО во полн капацитет. Благодарам. Thank you, Minister Shekerinska and General Nureddin, for Шекеринска, генерал Нуредин, што сте со мене денес тука да одбележиме донацијата, како што рече министерката, на 1269 автоматски пушки М4 во вредност од 1,2 милиони долари, како поддршка на развојот на лесната пешадиска баталионска група. Ова е уште еден пример како работиме заедно за да бидеме сигурни дека нашите сили, кога заедно ќе се борат и кога заедно ќе обучуваат, ќе бидат интероперативни и овие пушки ќе ја зајакнат интероперативноста не само со САД, туку и со другите сили на НАТО и како што слушнавме од лидерите, ова ќе биде многу важно и ќе биде многу влијателно за понатамошните активности. Ова е уште еден доказ на нашата долготрајна одбранбена соработка, што беше уште повеќе зајакната со потпишувањето на меморандумот за разбирање минатата недела. Меѓутоа, ова претставува и доказ за обврската на вашата земја за модернизирање на македонската армија. Ова е заложба вашата армија да биде не само подготвена и активна, како најнова сојузничка во НАТО,